Infiniti Project Black S изгледа како серијски автомобил, но всушност е подвижна лабораторија. Базиран е на купето Q60 Red Sport 400 и има за цел да се испитаат можностите за користење на технологии од Формула 1. Во него се вградени 3-литарски V6 мотор и KERS систем со вкупно 571 конска сила. Поседува 3 електромотори, а и турбокомпресорите се електрично задвижувани. За сопирање се грижат карбон-керамички дискови, а секако и ослонувањето е спортски доработено. Бидејќи хибридниот систем заедно со батериите ја зголемуваат тежината за околу 200 килограми, добар дел од каросеријата е направен од јагленородни влакна. Од истата причина се извадени и задните седишта. Велејќи дека тоа во овој случај не е битно, од Infiniti не сакаат да ги потврдат податоците според кои овој уличен тркач забрзува до 100 км на час за 4 секунди. Сепак кажа дека од него ќе се изроди серијски модел со високи перформанси без да прецизираат кога.